Ученици и професори од Струмичката гимназија заедно ќе пеат за патрониот празник на училиштето. Во просториите на кабинетот по музичко завршуваат последните подготовки за свечената академија и церемонија што ќе се одржи во понеделник во Центарот за култура Антон Панов. Како ученик од 4-та година, кој веќе 4 години поред учествувам во ваквите концерти, многу голема чест ми е што како последен концерт сум солист од овој концерт и мило ми е што учествуваме заедно со професорите, затоа што навистина ќе докажеме дека професорите не се само професори, дека тие се и вистински луѓе кои на друг начин комуницираат со нас. Патрониот празник ќе се одбележи со спој на 3 генерации. Генерација што заминала, генерација што воспитува и генерација што е на пат за оформување на своето образование. Катерина Хаджиленова е професор во пензија по француски јазик, а годинава ќе биде во улога на пеач. Сакам да изразам мојата благодарност кон директорката и колегите што се сетија на мене и тоа кога бев многу далеко од овде. Јас бев во Канада, ме поканија, прифатив и воопшто не зажалив што сум дел од ова. Се сетив на годините кога овде работев, кога со генерациите го пренесував моето искуство, бидејќи незалудно е кажано дека младоста и лудоста си одат заедно, лудоста симпатично кажано, а староста и мудроста одат заедно. Средното општинско училиште Јане Сандански својот патронен празник ќе го одбележи со положување свежо цвеќе пред спомен биседа на народниот херој, а во сабота на 28 април ќе се одржи премиерата Трошки надеж во сценарио и режија на ученици од Струмичката гимназија. Целиот перформанс е замислен како еден времеплов, значи да ја прикажеме гимназијата од времиња стари па до сегашно време и да докажеме дека иако можеби живееме во време на модерна технологија, со генерација која што понекогаш сакаме да ја искажеме како недисциплинирана, неодговорна, сепак се работи за деца кои што имаат креативност, имагинација и доволно одговорност да покажат во понеделник во 20 часот во големата сала на Домот за култура Антон Панов дека се работи за една случка која што верувам на сите ќе ни остане во прекрасен спомен.